Владата на Ковачевски и Ахмети го изгуби легитимитетот кај тетовци. Според вчерашните избори, јасно се гледа расположението на народот. Тие повеќе не веруваат на актуелните политики и го одбраа правецот на опозицијските партии. Шест партии влегуваат во Советот на општина Тетово. Според прелиминарните резултати од ДИК, партијата БЕСО освои 12 советници, ДУИ 11, ВМРО-ДПМНЕ 4, СДСМ 2 и Алтернатива и ДПА по еден советник. Излезноста на изборите за советници во Тетово беше 33,4%, а во однос на гласовите БЕСО освои 9620 гласа, ДУИ 8702, ВМРО-ДПМНЕ 3332, СДСМ 1953, Алтернатива 1118 и ДПА 1058. ВМРО-ДПМНЕ, иако има помалку гласови поради излезноста, го зголеми процентот на освоени гласови. Опозицијата и власта се на иста разлика во советнички места, но СДСМ го намали бројот на гласови. Односот на гласови меѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ во Тетово е 2 спрема 1, во советници е 4 спрема 2. Ако тоа се преслика на ниво на Македонија, во моментов ВМРО-ДПМНЕ би имала 55 пратеника, а СДСМ 27 со цела коалиција, за што се потребни итни парламентарни избори, велат од ВМРО-ДПМНЕ. Исто така, треба да се каже дека, за жал, Таче Ковачевски може да победува само и исклучиво кога е единствен кандидат. Единствен кандидат беше Зоран Заев за претседател на СДСМ и доби 99% гласови. Единствен кандидат на предлог на Зоран Заев за претседател на СДСМ беше Таче Ковачевски и доби 99% гласови. И вчера прогласува победа која што не е негова. Победата во Центар Жупа е на Демократската партија на Турците, а Таче Ковачевски е само споредна улога која што сака да се качи на бранот на таа победа. Според првичните резултати од вчерашните избори, градоначалник на Маврово Ростуше е кандидатот од СДСМ Медат Куртовски со освоени 60,5% од гласовите, а во Центар Жупа единствениот кандидат, старонов градоначалник Аријан Ибраим од Демократската партија на Турците во Македонија. Според СДСМ, овие резултати биле потврда за исправните и вистински политики кои ги спроведуваат. Граѓаните испратија силна, јасна и недвосмислена порака. Сакаат напредок, сакаат развој, европска држава и европски вредности. Граѓаните во тешки времиња знаат да препознаат дека СДСМ и Европската коалиција го држат вистинскиот правец и ги спроведуваат вистинските европски политики. Политики за напредок, за развој, економски раст, политики за повисоки плати, одговорност и посветеност. Вонредните избори во Тетово вчера се одржаа по владината одлука во мај да се разреши советот, откако не успеа да го изгласаат буџетот на општината. Додека во Маврово Ростуше и Центар Жупа ова беше трет обид да се изгласа градоначалник, откако претходно немаше цензус.